Joce Panov je s njimi svoja ta najnova pesna Zovem te mila. Letna ljubovna prikazna snimena na nekoliko atraktivni lokaciji niz zemljet. Еве денес е да, таа премиера на, на спотот, Зовем те мила и, и, и на песната, значи заедно, комплетен автор е Роберто Подимитров. Една многу интересна соработка, затоа што го познавам многу години наназад и многу набрзо се склопи. Во еден ден го снимав и видеозаписот и мислам дека за, за толку малку работа и толку краток период дека завршивме одлична работа и дека спотот најде на, на убави критики, барем сакавме предлетен, предлетна песна да имам некоја така свежа, што би рекле, и затоа што после тоа следува една малку по, по добра балада и затоа сакавме да види некако некако да се склопи во периодот. Работи хиперактивно, секогаш најавува нешто ново и постојано патува. Многу патување на вистина, еве сега после ова одма заминувам за, за Загреб за неколку часа. Таму снимаме, ќе работиме, има премиера исто на, на овој спот и на, на песнава. Ја работиме новата во студија, ја снимаме ке Миро Вуља. Се враќам преку Белград, таму имам некој гостување и за неколку дена пак назад за Македонија и се така. Јоце го очекува и долго работно лето. Летниот период ќе опоминам во Македонија, ќе имам сигурно настапи. Будва суто море, значи во, во приморието на, на Црнагора. Оваа година ќе бидам и таму, бев и до сега. Имав настапи, имам повеќе, бев сконцентриран на, на Подгорица, на, на Никшич, на тие градови, дискотеки во тие градови, ама сега лет, летно време полека-полека се отвараат дискотеките во, на Приморје и ќе, ќе имам исто така цело лето патување, Македонија, Црнагора. Јас сум Јоце Панов, а вие гледате Екстра ексклузив на канал 5 телевизија.